И добре, сте още едно видео на IntiCount. Кой ще гледате после толкова дълго време да се връщам в Лава Пазадина? Лава Пазадина ви е познато е като за рент видео, за някои такви видео. Ново видео няма да биде като толкова хайп. И гледам да биде колко толкова по-интересно, но са да има решавания за чувака ми там на лаки и на ставре. Се зезам огромен поздрав и до 20-та. А фо ми много наставра, що стави на стори. И що ме стави в видео най-първо. Така напис да subscribe. Включвам со пренкови, со глупости низ град. Се радвам да ме поддържите в тия видео и я да не доволека много и от ваки и от ставре линк дескрипция и от Жика и от Никик, како другар на Ставре Никикс и другар на Лаки Жика. Да, я нам нищо друго кажам, да преминеме на главно до видеото, каде што ќе објаснам. Може малку мина знаете, не знам се и Ставре да има кажано пред публика дека јас и Ставре сме братучеди. Много си помагаме, уште од кога ја бев подпознат јутубер на прошлиот канал, му помагав многу и оно сега ми помага многу, што е каде каде попознат него ја што бев попознат на тој канал. Фала многу и на Никикс, и на Жика, и на Лаки. Валјде го гледавте дека многу дојдов тот кај Ставре видеото, многу ќе дојдете и од на Лаки каналот некој, може ги имам и хитери некои на ова видео. Каде ка се изјаснам кој е во право, слично како на Никикс ке биде видеото, чи објаснив со едно стори малце, реков дали во видео да правам, веќе 7 од 7 имаше, 7 видео, сите 7 гласа. Не сум се мешал никаду драма. Би сакал да остане така, почна драма уште ваки му напри реакција на Ставре и го нарече тоа како шит трек. Многу нормални, мене не ми се допадна тој израз или како го кажа тоа. Сам, ја ќе се изјаснам. Као што рече Никекс, да бирам помеѓу Лаки или Ставре, многу нормално би го избрал Ставре. Да не го мешам, например, еве Жика веќе го меша у 3-4 видеа, ја да не видам четвртиот или петтиот кој го меша Жика во видео. Еве ќе кажам, например, брато на Лаки да почне да сним. Дали ве Лаки би избрал некој друг? За многу нормално, ја веќе како на почеток, кој е во право, нека побед. Нели почна се драма да почне и второ видео, трето видео да се става. Јас изјаснив дали на второто или на третото видео се изјаснив дека по-неутрален сум, што беше вистина. Кога стаев и ги тагнав многу нормално Ставре и Лаки. Сад не знам дали ова треба да го кажам во видео, да не испадне како дека го хейтам Лаки. Ставре ме сподели, на овако, на инста ме стави. Додека Лаки ми одговори како нема да те ставам на стори, и не те ставам за тоа што знам дека лажеш. Никој не ми рекол да се дека лажам, лично многу лично не лажам, само дома моите за кецови. Морам да се шам на вакво видео, знам дека е многу озбилно видео. Јас сум во иста ситуација како и Жика и Никикс и така можам да се ставам во иста ситуација. Дека Ставре му беа банирани нешто акаунтите и ме замали на нешто, но со да споделам негово видео по YouTube вака, по страници и дали ќе може. И многу нормално како на секој помагам и сакам да помагам. Се го зема видео, тоа го скопирав на некои страници што сум ја, да се изјаслив, ако приметите има цртичка Ставр. Кога сакав да се оградам со тоа, у себе нормално си викаш дали ќе стигнат пораките кога ти си за Ставр во она, кога хейташ ваки. И ја поради тоа да стеј в тоа стор, кога во позадина беше тоа објавата, кога нека победи по добриот, тој што ќе најде повеќе докази. А сепак, ова е драма и мислам дека треба на крај, крај утре може и заедно да градиме сцена, може баш они ќе ви... 20-та непознати ютубери, не се знае никогаш. И откако ми го пиша тоа, ќе ми рекав, брат, тако сакаш како што ви кажа, ќе ти пратам слика дека на вистина ме замоли брато да му споделам објава или као да дојде. И рече добро уживе. Викам, ако сакаш на вистина слика ми рече добро уживе. И не знам дали баш тоа го пишам, немам моментално друг телефон со мене. Така да, еве сум утре дента, најпрво да ви се заблагодарам за 500 сабскрајбери, поради тоа што може не ги добив на многу убав начин. Фала многу на Ставре, ке имате прв линк во дескрипција, ке имате и од 20-та линк во дескрипцијата, ми се сабскрајбнете, да ја да продолжам. Ги погледнав стрим снимките сега што сум ги направил предходно, кој што кажав овој друг ден, што ми се испразни батеријата и немав многу време, требаше да уч и се легнав и толку ми беше тоа што сум прва смена, тие што не знаете. И сега дојде време Ставре да го стави видеото, односно не знам кој видео поредно е, на Лаки, да го кажам, со дел од драмата. Сега ќе ви кажам како се случи, но како он дојде до тој скриншот, односно јас што му го пратив, и пишам кој на Ставр, и ми пиша Лаки кога дека сум од твоја стран, да не сум го лажал дека како сум неутрален. И он изгледа дали мислеш дека пренк му правам, и ми вика, ај прати СС. Оча, му пишав, ке имате и тука, само не ги ставај ник дон, со не ги ставај, не ги користи како рантот, затоа што е птен ко педар, ке испадам реално. Затоа што глупо е да збориш како позади некој. Ја нели му пратив тие двете слики, односно скриншот, ама ја као не ми текна дека
би ги скористил за тоа што му пиша. Он ми пиша како ока, нема да ги ставам фаворит, и викам добро, ока фава и на тебе. И доаѓа нели видеото са, ставре го става видеото. Кога гледам видеото, прво моето го гледам, бевка еден другар стрим правеше, таму бев моци и отидов да го гледам видеото на ставре, ми интересираше, птен ги гледам и на лаки видеото. Гледам негде на крајот ли беше, мислам дека помеѓу последните докази, вика извини Енди. Вика, зашо да ми се извини што ми е направил? После кога скапирав, не ги приметив сликите на почеток, ставил се, кога ми се извини, и многу нормално на почеток, малце се налутив, кога не ми беше се едно, кога ги стави. Окей, мислам дека не можеш да се наљутиш на братучет заради некој сосема друг. Сепак не можеш да се наљутиш, кога што реков, ем братучет, ем те дигнал до оваа бројка, и да му се наводиш заради два скриншота што ги ставил јавност. Да, може ќе ми биде како некој ќе ме познава со друго лице, ама некој. Епак тоа беше и сега дојде да си изласам ја на која страна сум. Како што спомнувам повеќе пати во видеоа, го држам мислењето на Никикс. Односно, јас сум и за двајцата, нека победи по добриот, дека победи тој што има повеќе докази, ќе кажам исто на крај моје мислење што мислам кој е сеа за сеа подобар во драмава. Ја реално да би бирал, да мора да се бира кој да победи у драмава, ја многу нормално би го оставил. Затоа што еве Жика многу го мешаат у видеа, не сакам ја да го мешам Жико видеа, тоа што претерано и кај Ставре го имаше и кај Никикс го имаше и кај Лаки ако не се лажам, мислам дека беше спомнат Жика, не сакам веќе Жика да го спомнувам, затоа што ќе испадне дека и он е вмешан у драмава. Дека земе пример братучет некој еве на Лаки, е попознат јутубер. Прави еве исто драма со Ставре да пре. И сам дали ќе гласа за Ставре, но се ќе биде за Ставре или за неговиот братучет, реално. Ја реков неутрален сум у драмава, ама ако мора да се бира. Тоа ако мора. И моје мислење за драма. Лаки падна кога почна да пцуе многу. Многу почна да пцуе у видеото и као... Не ти е свеено да ти пцуе мајка да дова она. Ставре мислам дека го реши веќе, крај стави која викла мајка му. И тоа мислам дека беше крај веќе. Тука мислам Лаки падна веќе. Мислам дека Ставре со повеќе докази. И мислам дека ако продолжи да става видеа, мислам дека и на многу повеќе ќе тргне. Тоа што да, има многу докази, како што кажа во видеото. И ја немам ништо друго да кажам, толку беше знам дека долго малце видеото, не знам ке пробам да го скрадам до најмалце што можам. Фапи многу на 500 субскрајбери, сеак излезе ваќ да видео некој за 500 субскрајбери. Очекувате јаки видеа, затоа што реков на 500 субскрајбери ќе има како нешто пренкови, такви работи. Очекувате наскоро видеа, само да ви кажам некој сабота што требаше нешто да излезе. Тешко дека ќе излезе, затоа што неам многу време и тој камерманот што треба да ме снима, но и да ми ја даде камерата, не е како различна смена, сме и тешко ќе биде за спот. Така додека следната сабота може да очекувате веќе песна. Додека ќе има и посебен лайф, ќе ја навам песната, песната ќе се биде на премиера се. Ако излезе сабота некој по некоја случајност, ако излезе сабота песната, биде најавено се. Мада и ќе видите на премиера, да. Ќе биде најавено песната. Ама јас сега за се немам ништо друго да кажам, да преминеме на крајот видеото. Ќе биде се за видео на Енди канал. Доколку ви се допадна, оставете лайк. Ја немам ништо друго да кажам. Знам дека има многу фанови, мислам не многу, ама одреден дел мислам фанови на Лаки и на Жика. Да ме гледа. Да, се надам нема да се навредат со ова што си го изјаснив своето мислење и што кажав дека Ставра реално има повеќе докази и повеќе аргументи со што може да се докажува. Не знам ништо друго да кажам, не се гледам рапликата, доколку ви се допадна и ова видео од Дртен Бокс на мене, тисвај код него топирите, не се гледам рапликата, наскоро идеат многу јаки серијали, пренкови ни изград и слични, така да ја не знам ништо друго да кажам, не се гледам рапликата, како на крајот сега видео рапова, па не копирам туку, поздрав. We'll be right back.